По едномесечниот пост, верниците од муслиманска вероисповед денеска го слават нивниот најголем празник Рамазан Бајрам. Во исламската религија Рамазан е светиот месец кој е девети во лунарната година и секоја година се поместува за 10 дена наназад. Самиот ден кога се слави Бајрам започнува со Рамазан Бајрамска молитва, потоа се посетуваат гробовите на предците и блиските. Празникот се слави три дена. Рамазан е време на пост, молитва, солидарност и милост, во кој муслиманските верници целодневно се воздржуваат од конзумирање храна, цигари, алкохол, но и од лоши мисли, идеи и дела. Тоа е месец на добрина, милост, љубов и простување. Овој голем празник доаѓа како резултат на постот на Рамазан и Мубарек и како почеток на објавата на возвишениот Коран и Керим. Како никогаш досега, ние имаме потреба за овие духовни вредности, земајќи ги во предвид тешките времиња во кои преминуваме и како муслимани, но и како луѓе во целина. Токму овие вредности ја сочинуваат последниот еманет на Мухаммед алейхи салам, што им го оставил на муслиманите. Ова е голема прилика да си пружиме рака едни кон другите, надминувајќи ги евентуалните несогласувања, бидејќи само така Фитр Бајрам ќе има потполно значење, кој ќе биде убав и среќен за сите нас. Нека ви е честит Фитр Бајрам, милоста и љубовта на Аллах Џелешануху нека бдеат над вас и вашите фамилии. Рамазан е еден од петте столба на исламот. Останатите се верата, молитвите, поклонението и давањето милостина.